Ова е еден од низот инвестициски проекти на кои сме посветени во изминатите две децении. Континуирано вложување во истражување, развој, иновации, нови технологии, знаење, кадар и освојување нови пазари. Алкалоид, како македонска компанија, на овој курс ќе продолжи и во иднина. Ќе продолжиме достоинствено да се носиме и да бидеме конкурентни со големите светски фармацевски системи, како со знаење, така и со технологии.